Ке добие атрактивен базен од 700.000 евра. Така барем вети лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кога реши да донесе мерки за развој на спортот. Во оваа Скопска општина нема канализација, нема гинеколог, има распаднати куќарки, но затоа има 22.000 гласачи кои редовно пред избори стануваат атрактивни. Веројатно оваа бројка била инспирација за владеачката ВМРО ДПМН да си купи деловен простор во Шутка. Ова е еден од 91 имотен лист на име на ВМРО ДПМН. Барајќи улицата Црноок, постерите од лидерот Никола Груевски сами ни го покажаа патот. Ова е семејна куќа. На приземјето е партискиот штаб од 97 квадрати, а на првиот кат живее едно семејство. Оваа куќа долго време била дивоградба, но легализацијата им се посрекила непосредно пред ВМРО ДПМН да го купи приземјето. Општината под водство на Елвис Байрам го легализирала кон крајот на септември, а по еден месец овој имот го купил неговиот коалиционен партнер. Ова е само еден незначителен дел од имотот на партијата вреден 60 милиони евра, кој што Нова ТВ го истражуваше минатата година. Но ова е еден од многуте имоти кои Нова и предходно го истражуваше, а кои биле купувани непосредно откако биле легализирани. Од Шутка до срцето на стариот град во Охрид, како на пример вилата Света Софија со ресторани и соби за издавање. Се и тоа вклучувајќи и пасишта, станови во елитни комплекси, барокни палати, покажуваат дека ВМРО ДПМН не била прибирлива каде да купува се додека и се можело. А најголемиот дел од имотот вреден 60 милиони евра е купен во последните 3 години, како овој штаб во Шутка кој е купен пред една година. Имотот и средствата со кои располага партијата станаа интересни за специјалното јавно обвинителство, па тие истражуваат како се понеле сметките на партијата. Најмногу пари се сливале од донациите на физички лица, најголем дел вработени во администрацијата во владата на Груевски, која често беше обвинувана за партиски вработувања. Истражувањето на Нова ТВ од 2015 на редовната партиска сметка го покажа следново. Сите донации на владеачката партија се од физички лица, 3675, со исклучок на две правни лица. Најмногу пари биле донирани на 14, 15 и 16 јули, кога се собрале 600.000 евра или 40% од вкупните донации од 1,5 милион евра во 2015 година. Само на 15 јули, додека лидерот Груевски преговараше во Пржино, 790 луѓе се упатиле во банка да донираат 291.000 евра во само еден ден. А кој е профилот на просечниот донатор? Работи во државна или јавна администрација. Зема просечна или минимална плата. Ако е повисок ешалон, има договор на неопределено. Почесто работи со договор на дел. Негувателки, комунални редари, шалтерски службеници, директори на јавни предпријатија, учителки, корисници на земјоделски субвенции. Ова се луѓето кои Нова ТВ ги откриваше ни своите долгогодишни истражувања на партиските сметки како донатори на партијата. Специјалното обвинителство отвори истрага и ги повикува на распит токму донаторите. Тие се само мал дел од масовната истрага, која треба да покаже со какви пари се финансирале кампањите на власта и како е платен скапиот шопинг на недвижен имот.